Највозрасниот возач во Исер годинава прогласен за најдобар. Станува збор за 63-годишниот Јусеин Демиров, кој во јавното претпријатие го поминал целиот свој работен век. Јас сум од 69-та тука вработен во оваа фирма до ден денеска и немаме никакви проблеми. Ние се трудиме да биде градот Штип чист и трудиме се да биде секако најчист град да биде. Освен долгите години работен стаж во Исер, Демиров наградата ја заслужи и по други основи. Значи, човек кој го вози најголемото возило и што зима некаде околу 60 до 70% од градот со тај камион што го вози. Додека вработените се грижат за хигиената, раководството во меѓувреме работи на обнова на возниот парк со цел подобрување на условите за работа. Набавивме два нови камиони за исфрлање на смет, набавивме два нови трактори за исфрлање на смет, набавивме две косачки, набавивме две метачки за улиците. Еве, сега во фаза сме на набавка на еден кипер. Стариот Дајц ќе биде исфрлен од употреба, бидејќи е доста стар. Тендерската постапка е во тек. Во фаза на набавка сме на уште два нови трактори и старите трактори ќе бидат исфрлени од употреба. Инаку, Исер е единственото претпријатие од регионот кое на Меѓународниот ден на возачите наградува по еден вработен. Прогласувањето за прв пат е воведено лани.